Утре Брегалница гостува кај екипата на Каменица СС во Македонска Каменица. Каменичани на градскиот стадион од 14:30 часот по сите изгледи ќе ја имаат потешката задача. СС е на деветата претпоследна позиција на табелата. Од осумте одиграни средби бележи пет порази, две ремија и само една победа против Вардар Неготино од 1:0. Брегалница пак излегува од криза во која што четири кола по ред не дојде до победа. Најпрво беше поразена од Борец со 0:2, па заработи пораз и од Тиквеш со 1:0, па ремизираше против Кожух со 0:0, а на крајот загуби од Детоница со 2:0. Емил Грнев си поднесе оставка, а кормилото го презеде Зоран Штериовски, кој во тренерското деби заработи победа над Плачковица со 2:0 во Штип. Брегалница заостанува зад лидерот Борец со девет бодови, па за да се врати во игра, освен добар резултат ќе и треба и многу среќа. На штипјани работа утре можат да и завршат Пехчевци, со оглед на тоа дека КИТ го гостува кај Кожух, кој е со два бодови предност пред Брегалница. Доколку слават Брегалница и КИТ го, Брегалница напредува на четвртата позиција. Доколку слави само Брегалница, тогаш работите повеќе нема да зависат од сините и остануваат на петтата позиција. КИТ го пак заостанува само пет бодови зад лидерот Борец, па Пехчевци се борат за друга амбиција, лидерската позиција на табелата. Сите натпревари се играат утре со почеток од 14:30 часот.